Добре дојдовте во училница. Овој час е наменет за учениците од второ оделение и е од предметот македонски јазик. Содржината која што ќе ја работиме денес е употреба на голема буква. Целта е да знаете каде се употребува голема буква при пишување. На крајот од овој час, вие ќе треба да знаете да употребувате голема буква при пишувањето. Првото правило за употреба на голема буква е дека секоја реченица започнува со голема буква. Например, Маја вози велосипед. Кога ќе дојде мама? Моето маче го нема. Забележувате дека овие реченици се различни по содржина. Едната е расказна, другата прашална, третата извична. Но сите почнуваат со голема буква. Да провериме дали научивме. На овој слайд имаме 3 реченици, сите се со истата содржина. Сонцето е високо на небото, но само една од нив е правилно напишана. Определете која реченица е напишана правилно. Ако се одлучивте за првата реченица, тогаш сте во право. Оваа реченица е правилно напишана затоа што на почетокот е употребена голема буква. Останатите две се неправилни затоа што на почетокот нема голема буква. Второ правило. Личните имиња и презимињата се пишуваат со голема буква. Например, Гоце влезе во лифтот. Мама ја однесе Јана во училиште. Името на мојата другарка е Маја Стојковска. На почетокот сите реченици имаат голема буква. Тоа го научивме во првото правило. Но и имињата Гоце, и Јана, и Маја се напишани со голема буква. Исто така со голема буква е напишано и презимето на Маја Стојковска. Да провериме дали научивме. Сега ја имаме реченицата Весна и Јана Симоновска се другарки. Определете која реченица е напишана правилно по однос на примената на големата буква. Научивме дека личните имиња и презимињата се пишуваат со голема буква. Ако се определивте за последната реченица, вашиот одговор е точен. Зборот Весна, Ана и Симоновска треба да се напишат со голема буква, затоа што Весна и Јана се лични имиња, а Симоновска е презиме. Трето правило. Имињата на географските поими, држави, градови, села, населби, планини, реки, равнини, полиња, сите тие се пишуваат со голема буква. Еве неколку примери. Во примерите, секако, секоја реченица започнува со голема буква. Ги читаме речениците. Сонја живее во Америка. Америка е со голема буква, затоа што е име на држава. Јас бев на зимување на планината Баба. Баба е со голема буква затоа што е име на планина. Таа планина се наоѓа во близината на градот Битола. Баба Милка е од село Инџиково. Инџиково е напишано со голема буква затоа што е село во близината на Скопје. Со голема буква е напишано и личното име на бабата, тоа е Милка. Која реченица е напишана правилно? Реченицата Мони беше на летување во Пештани. Пештани е село на брегот на Охридското езеро.
Ако ги погледнавте внимателно, примерите, ќе забележевте дека точно е напишана реченицата под број 2. Мони беше на летување во Пештани. Мони е со голема буква затоа што е лично име и затоа што се наоѓа на почетокот на реченицата, а Пештани затоа што е име на село, односно географски поим. И последното правило, насловите на текстовите, книгите, весниците, списанијата се пишуваат со голема буква. Еве и примери. Секоја реченица почнува со голема буква. Дедо го чита весникот Дневник. Името на весникот се пишува со голема буква. Најмногу ми се допаѓа книгата Шеќерна приказна. Насловот на книгата Шеќерна приказна се пишува со голема буква. Денес читав текстови од списанието Другарче. Името на списанието се пишува со голема буква. Да провериме дали разбравме. Ја имаме реченицата. Денес го читавме четивото Сонот на Мите. Погледнете ги убаво сите реченици, размислете што се научивме за употребата на големата буква и определете која реченица е правилно напишана. Тоа е последната реченица. Денес го читавме четивото Сонот на Мите. Денес, затоа што секоја реченица започнува со голема буква. Сонот на Мите, сонот, затоа што е на почеток на насловот на четивото, а Мите, затоа што е лично име. На овој линк имате квиз преку кој можете да го проверите вашето знаење за употреба на голема буква. Може да си го напишете во вашиот пребарувач и ќе дојдете до квизот. Домашна работа. Тука имаме еден текст кој што е целиот напишан само со мали букви. Вашата задача ќе биде да го препишете текстот во својата тетрадка, но при тоа да употребите голема буква секаде онаму каде што е правилно. Да го прочитаме текстот. Мојот другар. Мојот другар Наум Спировски живее во градот Охрид, кој се наоѓа покрај Охридското езеро. Наум често оди кај неговата баба, која живее во селото Љубаништа. Со неговиот дедо шетаат по падините на планината Галичица. Со себе секогаш го носи својот фотоапарат. Некои од неговите прекрасни фотографии се објавени во списанието Сонце. За да ја решите правилно домашната задача, треба да се потсетиме. Голема буква употребуваме кога пишуваме лични имиња и презимиња, имиња на географски поими, наслови на списанија, весници, текстови, книги и така натаму. Секако, најважното правило, секоја реченица започнува со голема буква. Ви посакувам успешна работа.